40-тина фирми кои имаат дозвола за одгледување на канабис ќе бидат цел на инспекторите кои добија рок од 45 дена детално да ги проверат. Што се одгледува на плантажите, колку стока има во складиштата и дали наместо масло за медицински цели се произведувал цвет за црниот пазар. Вкупно 60-тина фирми имале лиценца. Министерството за здравство извести дека во нивната евиденција сега се 43 фирми со важечки одобренија. Од вкупниот број на 14 правни субјекти им е одземено одобрението, а за четири правни субјекти се води постапка за одземање на одобрението поради утврдени неправилности. Владата ги реактивира контролните механизми по 8 години пасивност. Ќе се именуваат нови членови на Меѓуресорската комисија за контрола на опојни дроги, која од 2017 не покажала никакви резултати. Од Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција нема нови детали. Велат, истрагата сѐ уште е во тек, се преземаат дејствија, а во расветлување на случајот вклучени се повеќе основни обвинителства во државата. Мирјана Давидовска, Сител телевизија.